Само неколку дена по стартот на жетвата, новата реколта ги урна откупните цени на арпата и белиот ориз. Ако до средината на септември откупно-преработувачките капацитети плаќаа и по 25 денари за килограм ланска арпа, односно 50 и 55 денари за килограм бел ориз, сега на производителите им се нудат по 18 до 20 денари за кило арпа, односно 40 до 45 денари за кило бел ориз, зависно дали е турска или италијанска сортата. Падот на цените во голема мера ќе го девалвира богатиот и квалитетен род, но за земјоделците нема друго чаре, освен да ги предадат количините и да чекаат пари или некаква компензациска стока. Родот е добар, не е многу, од 600 кила до 650 кила од декар. Од хектар е, да речеме, 6,5 тона. Толку е, не, повише нема. Цената како што беа искочиле тука на протест, беа рекле 25 денари килограм со 50. А оние ја намалија цената сега моментално на ориз. По летото имаше, по летото тражеа ориз, качија ја цената 58 денари. А сега спадна на Андреата 45 денари, на онај сега за турскиот, што е 40 денари дава. Нивите во Чифличко есенва даваат род од 600 до 650 килограми од декар, што е над просекот во Кочанската котлина. Квалитетот исто така е одличен, бидејќи при биењето се постигнува рандаман од 55 проценти. Комбајнирањето и оваа година е на ниво на минатогодишните цени. По оризот кој не е полегнат се жнее за 1000 денари од декар, а полегнатиот кој ја забавува жетвата по 1200 денари за декар.